пресконференцијата на која ќе ве информираме за одлуките и заклучоците кои беа донесени на вчерашната владина седница. Тандерувар, ваш деме конференцијам. Продолжуваме со пресконференцијата и како што кажавме, ќе ве информираме околу одлуките кои што беа донесени на вчерашната седница. Сакаме да го најавиме и првиот меѓународен сајм за вино, храна и туризам Винска визија на Отворен Балкан, кој што ќе се одржи во Белград од утре до недела. Ова е дел од иницијативата Отворен Балкан, а е под покровителство на владите на Србија, Северна Македонија и на Албанија. Учеството на земјава на настанот за нашата економија значи обезбедување поголем извоз, откуп и нови пласмани и пазари за македонските храна и вина. Истовремено ќе се промовираат туристичките капацитети на земјава и ќе се привлечат нови туристи од регионот и пошироко. Северна Македонија ќе биде представена преку 42 винарии, 3 дестилерии, како и десетина производители на храна со понуда за дегустација на автентичната македонска кујна. Дополнително, Северна Македонија ќе биде представена и на македонска вечер под покровителство на премиерот Димитар Ковачевски. На него ќе бидат промовирана македонската економија преку презентација на вината, храната, музиката и туризмот. Во политичкиот дел ќе се одржи традиционалниот самит на лидерите од трите држави на иницијативата Отворен Балкан, председателот на Србија Александар Вучич, премиерот на Северна Македонија Димитар Ковачевски и премиерот на Албанија Еди Рама, како и панел дискусии. Ќе биде подпишан договорот за соработка во областта на механизмите за обезбеденост со храна во Западен Балкан. Од областта на културата ќе биде подпишан меморандум за разбирање и соработка во областта на кинематографијата и аудиовизуелните дејности во Западен Балкан, исто како и оперативен план во областта на цивилната заштита. За сите три документи на вчерашната владина седница беа усвоени извештаи за завршени преговори и утврдени текстови, кои што ќе бидат финиширани за време на посетата на делегацијата на владата на Северна Македонија во Белград. Почитувани, уште една информација од на ова пресконференција. Владата на Република Северна Македонија ве постоја на комуникација и координација со надлежните институции по вчерашното невреме. Во овој контекст сакаме да истакнеме дека во соработка со институциите се прават максимални напори да се санират штетите од невремето, а истовремено се прибират и информации во однос на штетите како последица од невремето. Во тоа насока надлежната институција, односно Центарот за управување со кризи, веќе информираше за првично утврдените штети од невремето. Тука и крајот на денешната пресконференција. Ви благодарам на вниманието. Пријатно. Дите на мир. Пријатно. Пријатен ден.